За еден месец над 100 земјоделци од регионот аплицирале за мерката 50-50, односно субвенционирање за набавка и обнова на земјоделска механизација. Од нив речиси половината се од Штипскиот регион. Претежно до сега интереси за трактори и приклучна механизација, така да има интересенти, можам да ви кажам некоја бројка, значи работна единица Штип има 55 до сега апликанти, па мислам дека бројката може да надмине дури и стотина. Значи, сега имаше жетва, жетвени активности, заврши жетвата, сѐ уште е жешко, значи, со намалување температурите и намалување на земјоделските активности, очекуваме дека бројот ќе се зголеми. Механизацијата на овдешните жители е стара по неколку децении, а новата им е скапа, па ваквиот начин за набавка им е од голема корист. Од кога аплицираат, после тоа, значи, платежни агенции се има, ги информира дали се добиле или не, док има добиено, значи, билат избрани од овој оглас, потпишуваат договор од самата платежна агенција. Со потпишување на договор, значи, веќе тие може, значи, да го купат тракторот или приклучна механизација и потоа тоа имаат следување, барање за повраток на 50% од инвестицијата. Токму поради ова, оваа мерка е една од најпопуларните кај земјоделците, па некои за неа аплицираат на повеќе повици. Имам земано исто Солис трактор, 75 коња. Аплицираш и враќат парите, ги враќат за едно два месеца. Возниот парк е на прво место и ако сакаме добро земјоделие, квалитетно, треба да се работи со машини. Сепак од годинава за мерката 50-50 се аплицира електронски, нешто што за нив воопшто не е олеснување. Јас сум 61 година, тоа не можеш да го направиш, на пример. Тоа е така народњачки кажано за нас шпанско село. Инаку време да аплицираат за мерката 50-50 земјоделците имаат до крајот на август, до кога трае рокот за поднесување на барања до агенциите за земјоделство.